Today is an historic day. Историски ден коментираше шефицата за надворешна политика на Европската унија Федерика Могерини на синоќа постигнатата спогодба за иранската нуклеарна програма. Ограничување на иранскиот капацитет да создава нуклеарно оружје во замена за олеснување на санкциите. Овој момент го очекувавме подолго време и напорно работевме да дојде до него. За Иран, тој момент го отвора патот за отстранување на товарот од економските санкции. Санкциите на Обединетите нации на САД и на Европската унија има огромно влијание врз иранската економија и нивното подигање беше целта број 1 на Техран. Но користа би можела да биде и поголема од тоа според стручњакот за спречување на ширењето на нуклеарното оружје, Роберт Айнхорн, говореше преку Skype. Многумина иранци би го поздравиле фактот дека спогодбата става крај на иранскиот статус на отпадник од меѓународната заедница. Особено младите иранци сакаат интеграција со меѓународната заедница и за нив ова е важен чекор напред. Согласно спогодбата, Иран ќе го ограничи нуклеарниот процес, а Меѓународната агенција за атомска енергија ќе врши инспекција. За да се одржи спогодбата, обете страни треба да добијат представа дека победиле, мисли аналитичарот Том Колина. Беа направени компромиси, но на крајот обете страни видоа доволно во договорот за да се согласат и да бидат горди на него. Додава, договорот не е совршен, но нуди рамнотежа и е недоброто кое што преговарачите можеле да го остварат.